По членството во НАТО и преговорите со ЕУ, најкрупен проблем кој треба да се решава во идниот период е борбата со корупцијата, изјави премиерот Ковачевски, кој смета дека на ова прашање треба да се посвети цело општество, а не само извршната власт. Владата вели има обврска да обезбеди независно судство и обвинителство и да усогласува закони со европската регулатива. Според него извештаите се подобрени, но не прецизираше дали има конкретна стратегија и план како да се справи со корупцијата и со непотизмот во институциите. Во изминатите 10 месеци, мене не можевте да ме видите во ниту една улога да некого бранам, доколку се испоставеше за некој дека има одредени сомнежи за функционирањето на некој функционер, кој што е во надлежност на владата. Кога зборуваме за борба против корупција, јас не мислам само на корупција на високо ниво, туку на корупција на сите нивоа во општеството. Дека корупцијата е проблем и на пониско ниво, а не потекнува само од политиката, констатира и германската амбасадорка во земјава Анке Холштайн. Таа вели дека Европската Унија го бара тоа од нас, а напредокот зависи од брзината на реформите во Македонија. Тоа не се однесува само на политичарите, туку и на сите луѓе. Сите луѓе треба да сватат дека кога ќе отидат на доктор, дека не треба да стават некоја банкнота во мантилот на лекарот. Или пак наставничката треба да знае дека не треба да добие подарок за 8 март за ученикот, детето да има подобра оценка. За дел од експертите, корупцијата ќе обстојува на сите полиња се додека доминира политичкото влијание, особено во истражните органи. Адвокатот Звонко Давидович вели дека спас се само казните за селективните наредби и одлуки во правосудството, ако нема вработување по партиски клуч и непотизам. Сите случувања во судството покажува дека извршната власт е длабоко навлезена во судството. Владата прво, не само владата, неко воопшто извршната власт треба да ги тргне рациите од судството и да прекине со своите влијанија. Проблемот на Македонија со корупцијата деновиве го потенцираше и специјалниот представник за Западен Балкан Габриел Ескобар, како и американската амбасадорка во земјава Анджела Агелер. Беше најавено и дека САД ке воведа дополнителни чекори за да ги санкционираат корумпираните официјални лица од Балканот, но и да се тргнат од одговорните позиции.